фала Богу, што и така сум воспитана, меѓутоа и животот ме научил дека брендовите не ја даваат вредноста на човекот. И тоа ми е многу драго, затоа што не треба да биде нешто бренд за да јас се чувствувам убаво. Јас можам да се чувствувам убаво во тоа што ќе го носам, иако, значи, цената му е многу ниска. Битно е, значи, јас да си ја знам сопствената вредност. Јас да сум бренд сам по себе, се вели тоа. Па, многу е важно да знаеш ти колку вредиш, затоа што ниту облеката можеби на прв впечаток може да покаже овој, значи, е некој даса. Тоа ми е многу драго што, нели, мојот вкус е префинет, меѓутоа не значи дека е нешто многу скап. Го носиш тоа во себе, што мислиш, или се учи како да го, не знам, да научиш да го носиш? Јас мислам дека нешто Или се раѓа човек со тоа? Мислам дека се раѓа човек со тоа, меѓутоа многу е важно воспитувањето, нели, како ќе ти каже, затоа што секогаш кога ми купувале нешто моите, знаеле да ми кажа дека треба да го ценам, да го сакам и дека тоа е најубавото нешто и дека е мое. И многу ми е драго што така ми кажале, за да, нели, јас си го ценам нештото.